Членството во НАТО и Европската Унија не значи Македонија да ја земеме и да ја однесеме некаде надвор. Туку значи тие вредности и тој систем да го прифатиме за нас. Второ, што е многу важно, 500 милиони жители, граѓани живеат во Европската Унија. Македонија ќе отвори можноста, перспективата за својата економија и сите наши фирми ќе бидат конкурентни на тој 500 милионски пазар. Државата може да создаде услови и за секоја од тие држави да инвестираат во Република Македонија, ако создадеме подобри и поповолни услови од тоа што го создаваат тие. Со тоа се креираат и работни места, да се подигнува животниот стандард. Ние имаме година и 4-5 месеци власт. Гледате дека прв пат, после многу години, имаме 3,1% раст на бруто домашниот производ. Тоа значи дека имаме стабилизација на економијата и започнува сериозниот раст. Прв пат имаме зголемување на платите во јавниот сектор. Зголемување на просечната плата имаме за скоро 6% од истиот период од лани. Веќе имаме зголемување на платите во неколку области во јавната администрација. Тука е минималната плата зголемување и така натаму. Сето тоа што се зголемува како финансиски средства кај граѓаните, тоа се прави со стратегија, заради тоа што колку повеќе луѓето ќе имаат пари, тие толку повеќе ќе трошат. Тие пари нема да ги оставаат дома под перница, туку ќе ги трошат за себе, за своите семејства. На тој начин се зголемува и куповната моќ кај граѓаните, расте и економијата. Тоа е важно за нас. Што е можно повеќе работни места, што е можно повеќе луѓе на работа, да се движат финансиските средства, да се движи развојот на државата. И затоа клучен фактор зошто Македонија треба да биде членка на Европската Унија, да бидеме со европски вредности и второ, да имаме добар економски раст. И затоа сакам сите вас да ве повикам да бидеме крајно одговорни во овој историски момент. Да бидеме крајно одговорни не пред партијата, не пред власта, не пред било кого. Затоа што овој референдум не се одлучува кој ќе биде власт во Република Македонија. Сите заедно да помогнеме да излеземе и да победи Европска Македонија.